Игор Манасиевски, го имаме во живо во ова издание на Вестите. Игор, добар ден. Дали сите гласачки места беа навреме отворени и дали имаш информација можеби каков е одзивот? Така, за овие прашања се очекува да се одговорат на ова прва пресконференција која што се очекува за помалку од една минута да започне, само како вовет додека да започне пресконференцијата, кратко да кажеме дека ете се гласа во 35 општини во вториот круг од локалните избори. Право на глас имаат 833.716 граѓани во 1517 избирачки места. Пресконференцијата се очекува во секој момент да започне, да не должиме многу, да ја проследиме првата пресконференција најавена за овие втори локални избори. Добро утро на сите. Дали се слушаме тонски, дали е во ред? Добро. Почитувани представници на медиумите, добро утро или добар ден и благодариме за присуството на првата пресконференција на Државната изборна комисија за овој изборен ден. 1517 избирачки места во 35 општини во кои се спроведува вториот круг на избори за градоначалник се отворени навреме и гласањето тече непрекинато и без проблеми. Граѓаните и денеска имаат можност, доколку е повредено нивното лично избирачко право, да достават приговор за заштита на личното избирачко право до Државната изборна комисија во рокот 24 часа. До овој момент, до Државната изборна комисија не е доставен ниту еден ваков приговор. Сакаме да подсетиме дека на сите граѓани на располагање им стои бесплатната телефонска линија на Државната изборна комисија за пријавување на неправилности 0800-555-44. Во име на Државната изборна комисија, на оваа пресконференција ќе ја соопштиме излезноста на гласачите до 10 часот. Ке ги прочитам податоците најпрви за ниво на Република Македонија. Од обработени податоци од 1516 избирачки места, односно 99,93% од избирачките места, излезноста до 10 часот на ниво на Република Македонија е 8,09%. Сега ќе ја прочитам излезноста по општини по азбучен ред во секоја од овие 35 општини. Боговиња 4,46%. Брвеница 5,42%. Бутел 10,81%. Виница 10,76%. Врапчиште 5,23%. Гази Баба 10,62%. Гостивар 5,41%. Градско 11,73%. Дебар 5,08%. Демиркапија 22,47%. Долнени 6,60%. Желино 6,39%. Зрновци 17,33%. Јагуновце 4,31%. Кавадарци 14,86%. Карбинци 12,86%. Кисела вода 10,47%. Липково 5,39%. Македонска каменица 17,66%. Македонски брод 12,54%. Могила 6,99%. Новаци 15,36%. Пробиштип 13,78%. Росоман 10,73%. Сарај 7,24%. Старо Нагоричане 10,41%. Струга 7,12%. Студеничани 3,99%. Теарце 4,1%. Тетово 4,95%. Чаир 6,17%. Чашка 8,42%. Чешиново Облешево 12,85%. Штип 15,48%. И Шуто Оризари 6,83%.
Според овие податоци, најниска е излезноста во општината Студеничане од 3,99%, додека досега највисока излезност имаме во Демиркапија од 22,47%. Овие податоци ќе ги имаме ажурирани на нашата веб страница rezultati.sec.mk веднаш по завршувањето на оваа пресконференција. Наредната пресконференција ја закажуваме за 14 часот, на која ќе излеземе со податоци за излезноста до 13 часот. Повелија ред. Така, тоа беше првата пресконференција на Државната изборна комисија за овој втор круг од локалните избори, како што соопштија таму. Ја соопштија излезноста одделно по општините каде што има прегласување, но генерално до 10 часот на територијата на Република Македонија излезноста е 8,09%.